Па добро, вака, после на првото турнова што одигравме, каде што изгубивме, каде што прикажеме на слаба игра, имавме неколку состаноци и индивидуално и колективно со фудбалерите, да видиме каде најповеќе сме погрешиле, затоа што немаме многу време за некои големи анализи, веќе во среда играме надпревар со Бригалница. Што да се каже за екипата на Бригалница? Се работи за една стварно една квалитетна екипа, екипа која е составена од доста искусни фудбалери. Мислам дека нашите фудбалери сватија дека не само можеме да победуваме дома, него мораме и на страна да играме. Како и да е, се надевам дека фудбалерите ќе и ние заедно ќе ги видиме грешките што сме направиле на минатото коле против Турново и се надевам на еден добар резултат, а тоа е добар резултат, победа против Бригалница. Нормално секој фудбалер мора да даде максимумот за да направиме еден позитивен резултат.